Благодарам, почитуван претседателе. Почитувана колешке Мираковска, прво за двојните стандарди. Двојни стандарди гледаме од вас и тоа во поприлична количина, затоа што пред да го донесеме на дневен ред предлог законот за формирање на Универзитетот Дамјан Груев, беше формирање на Универзитетот Мајка Тереза и вие тогаш ниту побаравте елаборат. Апсолутно сите се согласивме дека тој универзитет треба да биде формиран, но не така ревносно баравте нешто што за овој универзитет упорно го барате. Но и вие знаете и ние знаеме дека не ви е важен елаборатот, туку ви е важно, најважно, овој универзитет да не се формира. Во една од контрарепликите кажавте, уствари ја кажавте причината зошто не сакате да се формира, некој во правниот факултет е вознемирен. Кажете го кој е тој, да не биде вознемирен. Немав прилика да и реплицирам на колешката Рената Десковска. Во една од репликите на Комисијата за образование кажа дека таа лично не се чувствува вознемирена, значи има некои други таму кои што мислат дека нивниот комодитет ќе биде нарушен. И тоа е една од причините, тоа е еден ваш спинер и човек кој што се бори да биде лидер на опозицијата или неформален лидер на шарената платена револуција. Сакам да ви кажам исто така дека на почетокот кажавте дека жалите за оваа интерпелација и како колеги навистина треба да жалите. Затоа што поднесувате интерпелација прво и пред се кон колега, колешка наша. Но тоа е дволичност од ваша страна. Извинете вака, ве почитувам, меѓутоа тоа е дволичност. Ако жалите, зошто тогаш како заменик координатор не сте го спречиле координаторот или останатите да не ја поднесувате оваа интерпелација? И како НСДП, како партија, да имате едно издвоено мислење, да видиме и вие дека имате издвоено мислење за разлика од пратениците, од колегите од СДСМ. И колешке Мираковска, уште една работа имам да ви кажам. По однос на вашата конзистентност, кога влезе во собрание овој предлог закон, еве јас го имам извадено извештајот за гласање. Вие и некои од колегите гласале за. Гласале за овој закон. Што се случи викендот? Значи се случила таа вознемиреност на правниот или на медицинскиот факултет и поднесовте 1000 амандмани. И велите зошто не зборуваме за амандманите? Ние зборуваме за амандманите. Вие не зборувате за амандманите. Благодарам. Вие се држите на една процедура. Благодарам.